Во август годинава црната статистика во сообраќајот бележи тројно намалување во однос на ланскиот август. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги сумираат статистиките од летната кампања за зголемување на сообраќајната култура и почитување на прописите. Велат дека се делумно задоволни од резултатите. Дека сме благодарни, но делумно, бидејќи бројот на сообраќајните незгоди се намали. Бројот на загинати лица во 2020 година во август месец беше 19 лица, а во 2021 година само шест лица. Значи, тројно е намален бројот на загинати лица. Но Републичкиот совет превентивно, а Министерството за внатрешни работи репресивно продолжуваат да работат и нашата цел и ќе бидеме целосно задоволни кога бројот на загинати лица ќе го изедначиме на нула. Од Републичкиот совет додаваат дека безбедноста на патиштата во Македонија се приближува до европското ниво. За оваа година точно не можам да ви кажам, но за 2020 година имавме 125 лица загинати на нашата територија. Веќе се приближуваме или сме изедначени со државите во Европската Унија. Значи, безбедноста во овој поглед се зголемува и се изедначува со државите што се во Европската Унија. Инаку, од вчера до 22 септември се реализира кампањата Европска недела на мобилност, која е активност иницирана од Европската комисија, а се спроведува секоја година. Кампањата има за цел промоција на алтернативни форми на мобилност, како што се пешачењето и велосипедизмот. Согласно тоа, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во наредните седум дена ќе реализира низа активности за промоција и поддршка на алтернативните форми на мобилност со посебен акцент на поддршка на велосипедизмот.